Александрополис. И после ќе правиме гасовод до Скопје, и после ние, Македонија, човече, ќе извезува газ на Србија, на Косово, на Црна Гора. Тие со шкрилците, значи, америчкиот газ, тој. Не знам кој е, течен газ ќе дојде, а не е битно. Тоа е истиот план на Грујо за гасоводот. Чекај, не, случај. Чекај. Идејата дека ние Абе, јас мислев дека беше спремен у 2014 да го градиме тој гасовод. Јас мислев дека веќе го рентаме газот на Црпко. На уште луѓе ќе го рентаме. Значи, вие може да се смеете до утре сабајле. Но земја која што Грујо беше готов у 2014 да го изгради истиот тој јеботе патак гасовод. Земја која што има сопствен гасовод. Водно, ни гас има, ни ништо. Земја што може Масакар го назад направи. Земја што може да извезува газ. А да човек, масакар е Водно, си се качил на Водно, тоа е таква една стратешка победа за нашата земја, рамна на најголемите победи. Каде? Каде? Или као тие гласовите у собрание? Може да ја пипнеме. Денеска се потпиша договор за Абе, човек, потпиша Заев договор дека нема да го мења името на Хорхе Фикусот му потпиша. Ние ако верувавме на потпис на Заев, кај ќе не беше крајот? Значи, сега тезата е дека нема да се реализира. Дека ние не веруваме во потписот на Заев. А тука претерувате малце. Значи, малце Ема, како претеруваме, човек? Тој се помеша у врапче, значи, у врапче, две влади седна,